На само еден месец пред заминување од власт, ДУИ и СДС прават јавна набавка за дигитални учебници, рекоа денес на прес од ВМРО-ДПМНЕ. Повторно прашуваме и ја потсетуваме јавноста, прво за онаа набавка од 500.000 евра на фирмата Тримакс за дигитални учебници, кои никој не ги користеше. Па се поставува прашањето дали сега повторно на истата фирма и се доделени фантастични 800.000 евра. Дополнително е скандалозно што новата набавка повторно на истата фирма и се доделуваат средства за дигитални учебници. И тоа повторно за четврто оделение, кои веќе беа опфатени со претходната набавка. Академија за судии и јавни обвинители го крши изборниот законник со вработувања, алармираат од ВМРО-ДПМНЕ. Дали за Академијата за судии е поважен изборниот законник или можеби им е поважен Мики Крстев од СДСМ, заменик министерот за локална самоуправа, да полага испит со малверзации во време на распишани избори? Дали за директорката Габер Дамјановска е поважно владењето на правото од желбата на внуката на Рамис Мерко, Ерканда Баута, да стане обвинителка во Струга со незаконито полагање на тест во изборен период?